Не беше тежко, кога ръцете ми ги вързая. Не ми беше тежко, кога ме носея. И сърцето яко ми беше, кога си те плачея. А яс? Яс не можев да плачам пред сите вас, само за да не ве направам повеќе тажни. Само се запрашав, каде се сега моите пријатели? Мене не ме разболеа тие проклети четири зидови, само ме разболе та проклета осаменост. Без моите сакани, секоја минута, секоја секунда, мислев само на мојата фамилија. Дали се добри, дали им фали нешто? Секогаш, кога ќе помислам на тоа, како некој со нож да ми удира во моето срце. Се гушам сами од себе, не можам да дишам. Ама човек, секогаш во животот една грешка прави, а цената на таа грешка ја плаќа во овие проклети четири зидови. Некој губи, другиот добива, а не знат многу луѓе што е то робија, што е то